15-годишната традиција вечер продолжува во Битола со отворањето на 6-тото меѓународно графичко триенале Битола. Гран при наградата жирито едногласно ја додели на Томоја Учида од Јапонија. Жирито, нешто што најмногу ме израдува, воопшто не се ослонуваше на имињата, на државите и така натаму, туку најобјективно ги разгледуваше сите пристигнати работи и во тој контекст би подвлекол дека се наградени двајца млади автори од Битола. Ова веќе ми дава некаква надеж, некаков оптимизам, дека може би повторно ќе се вратат славните денови на ликовна Битола, кога действуваше групата в Дист, кога се случуваа изворедни изложби. Татјана Манева е добитничка на наградата за млад автор и Мирослав Николовски почесна диплома. Оваа година има и новитети. За прв пат ова година поведовме награда на Општина Битола, која се вика Ранко Стромениковски, еден од основачите на графичката мисла во градот. А за млад автор наградата се вика Димче Николов, човекот која го осветли образот на Битола во светски рамки. Така да двајца автори се поврзаа со новата традиција на графичкото творештво во Битола и Македонија. Темата на овогодинешното триенале е последниот остров или осаменост. Голем дел од авторите, значи, директно создаваа дела на ова тема. Тоа се дела кои се специјално за Битола и иако се графики се на одреден начин уникатни во својата идеја и посветеност на овој простор. Меѓународното графичко триенале е прогласено за една од 10-те наистакнати манифестации во светот од Центарот за графичка уметност и истражување Интерграфика во Краков.